Потпишани договорите за двата капитални проекти во општина Охрид, спортска сала во Основното училиште Ванчо Николески и нова училишна зграда за Основното училиште Кочо Рацин. Опслужени над 3 милиони патници на двата аеродроми, владините мерки обезбедуваат рекордни бројки во авиосообраќајот, вели Бочварски. Објавен јавен повик за финансиска поддршка за учениците од основните и средните училишта. Предновогодишна винил забава поткрепена со греено вино и божиќен маркет со рачни изработки ќе се одржи во сабота, 23 декември, на плажата Сараиште. Времето утре сончево со мала облачност и температура до 10 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјус.